Купе кросоверот Айра како модел кој ја претставува иднината на електричните возила на Нисан полека се сели од виртуелниот во реалниот свет. Имено, ако до пред некое време тој можеше да се сретне само низ интернет пространствата, јапонскиот производител сега започна со негова физичка презентација низ повеќе земји. Нисан Айра е поставена нова платформа која ќе ја замени онаа од Лиф и ќе биде на располагање во повеќе верзии. Основната има 215 коњски сили и батерии доволни за автономија од 360 километри, додека верзијата со погон на сите тркала може да се пофали со 279 коњи. Помоќната изведба има 242, односно 306 коњски сили и автономија до 500 километри, додека топ верзијата испорачува 394 коњи. Значајна карактеристика на Айра е и полуавтономната ProPilot технологија, освен нешто помалата височина. Според габаритите, голем е колку X-Trail, од кој сепак располага со повеќе внатрешен простор. Цените ќе му стартуваат од околу 45.000 евра, а првите купувачи ќе ги добијат своите возила есенва. Нисан очекува годишно да продава по 30 до 40.000 примероци на Айра.